50 општини од источниот регион на Македонија и од регионот на Благоевград денеска во Берово ги промовираа своите специфики и адути за развој на туризмот. Туристичкиот форум насловен „Туризмот во фокус“ е завршен дел од европскиот проект „Одржлив развој на туризмот, средство за прекогранична кохезија и напредок“, кој го работат во партнерство Здружението Лешки од Берово и на Фокус од Благоевград. Овој форум претставува последна активност од проектот „Одржлив развој на туризмот, средство за прекогранична кохезија и напредок“ и претставува начин преку кој општините ќе можат да си ги презентираат своите услуги и производи, да остварат контакти и идни партнерства со учесниците од Бугарија. Нашата цел по проекта беше да обединим усилията си, за да подобрим Нашата цел на проектот беше да ги обединиме силите и да ја подобриме прекограничната соработка и да придонесеме во зближување на организациите, институциите, бизнис заедницата, музеите, читалиштата, оние кои работат во културниот сектор и сите кои се поврзани со туризмот. И подобро представене пред самиот турист. Форумот во Берово е втор форум организиран во рамките на проектот. Првиот се одржа пред една недела во Благоевград, а впечатоците на учесниците од двата форуми се дека отвораат нови видици и можности за соработка. Този форум за нас е възможност да обменим опит с Овој форум за нас е можност да споделиме искуство со пријатели и колеги и од Бугарија и од Македонија. Можност да ги тргнеме границите, можност да ги обединиме силите и зошто да не да креираме нови проекти и услуги. Усилията си и защо не да създадем така и нови, още по-хубави продукти. За нас това е определено още една възможност, за което приветствам организаторите. За нас тоа е уште една можност благодарение на организаторите од двете страни на границите луѓето да се зближат, да ги откријат повторно своите родни места, но и местата на соседите. На овој форум запознавме многу пријатели и разбравме дека како луѓе сме блиски по душа. И разбрахме, че сме блиски по душа. Придонесуваат кон запознавање со нашите колеги од другата страна на границата, вклучително и нашите колеги од Република Македонија. Важни се за граѓаните, исто така, за да видат со што располагаат општините, со каков потенцијал. Едно искуство кое може да го искористиме од Бугарија, од Европската Унија, ќе се промовираме како општина, како општина на оризот. Имаме неколку икебани донесено со ориз, ориз биен, бел ориз и пропаганден материјал за пониква. Проектот траеше 15 месеци. Во овој период се спроведоа обуки на 50 лица од двете страни на границата, а се направи и онлайн платформа, која треба на секој добронамерник кој сака да го посети пограничниот регион, да му ги отвори видиците за историските, природните и културните знаменитости на регионот.